секогаш разговарам за еден едноставен и, и брз и модерен ракомет. Така да, до сега од сработеното, јас сум задоволен од, од играчите, го извршуваат максимално своите задачи, али во секој случај ни треба, не недостасува уште време, али мислам дека има доста напредок. Битно е исто, значи, со самиот начин на тренинг, да се подобри атмосферата. Атмосферата, веќе гледам, е на некој подобро ниво, иако предходно ајде, се разговарало за некои ајде, и проблеми, и нерезултати. Сето тоа е, мислам, дел од спортот. Значи, во спортот едноставно мора да сватиме дека е, дека е забава и дека има и горници, има и удолници. Али мислам дека полека мора да се стабилизираме и дека со самата, со носење самата атмосфера ќе се стигнат и резултатите.